Дали е разрешена мистеријата на Бермудскиот триаголник? Научници откриле необична подводна пирамида, а првичните резултати покажале дека има перфектно мазна површина и дека е изработена од материјал сличен на стакло, односно кристал. Огромна стаклена пирамида е пронајдена на дното на морето во областа на познатиот Бермудски триаголник. Според научниците, токму таа е можеби причината за големиот број мистериозни исчезнувања на бродови и авиони во тоа подрачје. Стаклената структура ја открил океанографот Мејер со помош на сонарна технологија на длабочина од 2000 метри. На неговите снимки таа изгледа како да е делумно прозирна, па се верува дека е создадена од стакло, можеби дури и од кристали. Има четириаголна база, долга 300, а широка 200 метри. Врвот излегува околу 200 метри над морското дно, каде што се наоѓаат две огромни дупки. Низ едната од нив водата минува со голема брзина и така создава силен подводен бран, поради што на површината на водата се формираат бранови кои се што е околу нив го повлекуваат кон дното.